Од денеска започна пријавувањето на кандидатите кои сакаат да го фатат осветениот крст кој на 19 јануари по повод најголемиот христијански празник во Јордание ќе биде фрлен во водите на Кочанската река. Од православниот храм Свети Великомаченик Ѓорѓи од Кочани ги соопштија условите кои треба да ги знаат сите заинтересирани граѓани. Значи, првиот и најглавен услов е да бидат православни, крстени во православната вера. Вториот услов е да бидат полнолетни, значи над 18 години. И третиот услов кој што со едногласно го изгласа свештенството, нели, при храмот Свети Великомаченик Ѓорѓи, сите кандидати кои што сакаат да земат учество, ќе ги прашуваме дали ја знаат молитвата Отче наш, бидејќи од претходните години, темелејќи се на нашето искуство, имаме многу кандидати кои што, за жал, не знаат ниту една молитва, а некои од нив дури не знаат и да се крстат. А срамно е луѓе што никогаш не влегле во црква и не ги знаат општите работи, нели, да учествуваат на еден таков чин кој што, нели, се велича Бога, при тоа луѓето воопшто да немаат најопшти елементарни познавања. Така, додека не ги исполнуваат овие три услови, нема да ги пријавиме за да земат учество, нели, на чинот на потопување на крстот. На овој празник минатата година имаше пријавено над 30-тина граѓани кои се фрлаа по светиот. Се очекува и оваа година пријавувањето на кандидатите да биде поголемо.